Почитувани гледачи, добро утро. Го следите утринското издание на емисијата Нов ден. Неколку минути после 10 часот и резервирано време за темата на денот. Денес, како и во нашето студио, така и во вашите домови, се надевам дека ќе влезе смеја, радост и песна. Па, нема да должам многу и ќе преминам на главното, односно да ви го представам мојот денешен гостин, Мартинијан Кириловски. Добро утро и добре дојде. Добро утро и до вас и до сите гледачи на К3. Особено задоволство ни е што си повторно наш гостин. Си имаме дружено до сега. Так. Денешната тема би одвоиле минути да позборуваме малку повеќе за твоето учество во Звездите на Грант. Ти оваа година е твое второ пријавување. Да, второ. Не се откажуваш дефинитивно. Па, мојата цел е влез во финале. Така да ќе видиме што ќе биде и како ќе биде. Так. Колку време веќе како се надпреваруваш? Колку месеци трае самиот процес? Самиот тој процес на надпреварувањето започна негде со аудициите во Скопје, со оглед на тоа што ние што сме се надпреварувале пред 2 сезони, 3, само да отидеме во Канал 5 и да направиме едно интервју со тие што се од Грант, тоа е тоа. Значи, од тоа беше крај на август, така да некаде околу 20 септември започна снимањето. И тој процес трае, значи, се уште трае, ќе трае до 13 јуни. 13 јуни е финалето. Е, сега првиот круг трае околу 3,5-4 месеци, заради тоа што има многу кандидати. Така, додека да се направи самата селекција. Да. Јас познав една фрапантна бројка. Тоа е 16.000 кандидати. И имало пријавено во градовите ни Србија, Македонија, Босна, Словенија, Хрватска. И од нив само околу 360-350, така некако се избрани за надпреварувањето. Така, влегле во тој прв потесен круг. Да. Сега вака, бидејќи предходно имаш земено учество во Звездите на Грант, тоа е добро познато на нашата публика. Сигурно за ова второ припремање веќе знаеш на што треба да обратиш повеќе внимание, каде ти беа недостатоците, оние коментари од жирито имаа влијание врз тебе, иако сите ние добро се сеќаваме дека во најголем дел коментарите за тебе беа многу позитивни. Што е она можеби што од првиот круг ти остана во сеќавање и на што обрати внимание? Во првиот круг што ми во првиот круг или во првото пријавување. Во првото пријавување. Да, првото пријавување. Тоа беше 6 сезона, 2014-2015. Много време. Много одамна. Сега си мислам. Тоа е самиот печаток од тоа што ми остави најголем печаток на мене, на самиот себе, е тоа што стигнав тогаш до петиот круг. Тоа е во тој период беше полуфинале број 1, петиот круг, бидејќи тогаш имаше 8-миот круг беше финале и
тогаш имаше полуфинале број 1 и полуфинале број 2. Во полуфинале број 1 класаше жири. И тоа во полуфинале број 2 публиката со телефотинг. Така да, тоа ми беше на мене најголем печаток и тоа што запознав голем број на пријатели и имав можност да комуницирам и да останам во контакт со популярните фезди кои тогаш беа во жирито. Така. И сега, се враќаме повторно на второто пријавување, бидејќи тоа е она што актуелно. Така, на она актуелното. Чии коментари уште во првиот круг те одушевија, да кажам? Иако, еве, јас гледав, сите коментари беа позитивни, да. Морам да кажам. Кој ти е омилен член од жирито? Дали би се осмелил сега да го кажеш тоа, да зборуваш за тоа? Па, секој член од жирито ми е така на свој начин омилен, али така при срце, што ми се се Аца Лукас и Крлевш. Одлично. Али сите подеднакво ги почитувам нивниот рут. Така, тоа се логико што имаат сепак големи кариери зад себе. Так. Да се најдеш на една таква сцена, со такви звезди. Какво е чувството? Дали можеш да ни го ефе на некој начин со зборови пренесеш овде во студиото? Па ја еве ќе ви кажам, сега на пример се спремаме да излеземе да пееме, на пример сега како што на пример во вториот круг застануваме фајцата и тоа од пината се движи на нагрев и како се движи се повеќе адреналинот расте. Притисок адреналин. Се мислиш, она, цената е голема, а се мислиш на некој начин дека како излегуваш на сцена, се е околу тебе, како да немаш простор да се движиш. Али кога ќе почнеш да пееш, се ослободуваш и тоа е се што е позитивно, емоцијата, да се токажеш да избие на високо ниво, само излегува од тебе. Кај мене извини, кај мене исто има една интересна ситуација што треснава така јас кога и да пеам таму ми се трес. А вака немам трем. Значи ке се тоа се гледа, па да. Тесната рака ми се тресе. Што е да направам мене јас треба викам не може да викам потреси се, потреси ми се што да правам. Кога едноставно тоа е посебно од самиот себе, тоа така да... Тоа едноставно е некоја рефлекција дека меѓу останатото ти е многу важно, да, она многу што важно. Го правиш да. Во тој момент. Само, ево, може да видите, само овој дел тука, и, ако има некој медицинско лице што не се шегува. Доктор Ѓокич, како беше? Да. Така, редовно те следам, еве, пак да напоменам. Еве, и јас морам да го кажам тоа дека во моментот кога ти настапуваш, не можеме да ги исклучиме фацијалните експресии кои што ги правиат токму од звездите кои што се наоѓаат во жирито, што се гледа и на самите, да. На самите снимки. Како ти е кога после тоа гледаш и гледаш колку си е воодушевил публиката и тие луѓе таму? Па, на некој начин, не на некој начин го стоп. Постал тоа дека сме исполнети, значи си го постигнал тоа што го сакаш, си вежбал 20-30 без престан, си бил во карантин, значи јас така правам. Секогаш кога ќе ми е тоа снимањето, дали е тоа прв, втор, трет круг или полуфинал. Але, тоа едноставно се ставиш во некој карантин сами од себе, значи мора да бидеш одморен, да ги паузираш свирките на тапите,
да пиеш чаеви, медови, се поред. Кој ти помага во припремањето, во одбирот на песните, во стајлингот, еве да напоменем и за тоа? Па, сакал да искористам ова прилика да ги поздравам моите фонзери, тоа се Кандис Круг, ано, кои се пишат за мојот изгад во Светите на Грам. Потоа, компанијата Кватро, млекарата Пучен Козјак и огромна благодарност до Општина Кумано, која на свој начин ми помага во надпреварувањето. А за песните? Дали ти само одлучуваш или прифаќаш нечии сугестии? Да. Прифаќам некои сугестии, а тоа се од мојот татко. Он има тоа слух, ептен слух и тој сенс што едноставно знае човекот што ми лега за пеење, што можам јас да и испеам, мада јас стојам позади тоа дека се можам да испеам. Само не опера. Опера, мада сум пробувал и тоа. Јас сум се уште нешто пробувал, она и јавно, али кој знае. За своји уши тоа. Да, за своји уши и така, и така сакам да поздравам професорката Агде, Магдалена Божиновска Стојанова. Она пред да идам да пеам, ме преслушувам и кажува што треба да преправам. Како треба па да се изговара дикцијата, тоналитетот, што како, така да. Имам на некој начин свој тим, своја екипа, своја. Дали многу веруваш во себе или имаш некоја доза на несигурност пред настап? Не, јас сум оптимист и многу верувам во себе, заради тоа што знам колку е. Одлично. Ти веќе третиот круг успешно го помина, се припремаш за четвртиот. Да, кога ќе биде емитуван? Па, третиот круг ќе биде емитуван 28 април. Така да, кој може, кој сака, пред малите екрани, слободно нека пушти, 28 април, ќе се емитува емисијата на Канал 5 ТВ Прва. Обен, само знам дека е на Канал 5 од 19.30, а за телевизија Прва и Обен, мислам дека е од 20.30. Така нешто. Само знам дека според една статистика дека околу шоуто Звездите на Грам го гледат ни целиот свет, што е тие спората Америка, Австралија, Канада, Германија и други околу 7 милиони. Дали си свесен за својата слава? Па сум. Сум и останувам да бидам прибран, тоа се трудам да не ми, што велат старите, да не ми влезе во глава. Вода во очи. Или вика славата да не ти удри во глава. Да. Така да, тоа ми е прецес. Скромноста на некој начин да ја задржам. Меѓутоа, па, треба и на некој начин па да си корт за тоа што го правиш, за тоа што едноставно според реакциите од публиката ти дава до знање на самиот себе, а и на другите, колку вредиш. Многу славни личности кажале дека најтешко е да се успее во родниот град. Колку ти се сложуваш со тоа? Колку те прифаќаат луѓето овде? Дали се уште те застануваат на улица да се поздрават со тебе? Да, еве сега и трејки на Аламу.
едно, три, четири лул. Уѓе, па која ќе ти емисијата, па што, па како, само, па, напред, некој се се видја, фала, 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 фала. Так, несвесно стекнуваш голем број на публика. Да. Може би и со тоа што, иако велиш дека си горд на тоа и треба да си горд, треба да си многу горд, се гледа скромноста, се гледа таа скромност во тебе што велиш дека не да. Сакаш славата да ти удри во глава, а со тоа стекнуваш уште поголем број на публика. Затоа што токму такви се луѓето, токму такви се гледачите на тие програми, и тие шоуа. Па мислам дека тоа едноставно самиот јас, мојот карактер. Значи што и да направам да бидам скромен, добро, до одредени граници, ми сјутоа нели се што е умерено, се е убаво. Е сега, на пример, да ви кажеме на анекдота. Така некако. Јас поедам до продавница со авто, на пример, за 15 минути тоа ќе завршам, мене нема 2 сати. Па те застане една па друга. Па тоа ми е секој еве, значи некој излегуваме со другари, брат, околи ти е секој ден. Па што вака, да ви го мене и јас сум се навикнал да ставам и така му доаѓа. Па вака, кога планираш да излегуваш, ке си поедеш едно 2 часа порано и ке си стапиш. Ке стигнам само на време. Токму на време. Е, сега вака, предлагам да направиме една кратка музичка пауза, а тоа нека биде некоја од твоите песни. Може. Песни која ќе биде по избор на колегите од режијата. Одиме со музика и се враќаме во студиото за да продолжиме со овој убав разговор. Да гледам, луѓе насмеани пред мене гледам, очи расплакани, што е тоа што нас не раздели. Ја знам, се когаш љубам до крајот, ја знам, ќе останам сам во рајот, ја знам, искрено кој те љуби, но сепак Господ вака ми суди, ја знам, срце во моје што сака, ја знам, друг ќе те држи за рака, се ја знам, ко мало дете што моли, душава моја ќе плаче и боли. Ја знам, се когаш љубам до крајот, ја знам, ќе останам сам во рајот, ја знам, искрено кој те љуби, но сепак Господ вака ми суди, ја знам, срце во моје што сака, ја знам, друг ќе те држи за рака, се ја знам, ко мало дете што моли, душава моја ќе плаче. Често немам никој, проаѓам ликот твој пред мене често, ко на
srce vol mi stoji traga, ranljiva, voduševa što gori, ipak za tebe moli, usni kako žar, za mene ti si dar, od usni poraka, za tebe najmila, sreća su mi znam, na vedre trebera, miris od tvoj, ko vino opiva. Повторно се будам, сонувам, ко ангели без крилја седам, трагувам, во срце во ми стои трага, ранлива, во душава што гори, ипак за тебе моли, усни како жар, за мене ти си дар, од усни порака, за тебе најмила, среќа су ми знам, на ведер треперам, мирис од твој, ко вино обива. Vreme
надевам дека уживавте во овие песни. Мартинија Нова се две од твоите песни. Уште колку имаш, дали веќе има доволно? Три. Така. Дали веќе има доволно за да издадеш еден албум? Си размислувал ли на тоа пор? Па, мислам дека веќе имам 6 песни. Или 7. 7, да. 7 песни, па да, сум размислувал. Али мислам дека се уште ми е рано за албум, сакам уште 2-3 песни така. И да го мислам дека кога ќе се погоди тој момент да биде и тој мојот хеби албум првенец. Така да ќе видиме. Така. Имаш ли омилена песма од овие досегашни издадени? Па да, имам омилени. Омилена ми е првата од Макфест на 16 години, мислам дека имав тоа. 17, стварно, да. 17, како тату, украдам. Потоа и ја знам, усни како жар. Еден и заја, па сите ми се омилени. Моја најмила Тождови и Восхит. Така. И толку се. Толку. Сега за сега се седум за понатаму ќе видам. Кога веќе го спомена Макфест, да напоменеме дека и минатата година ти зема учество, да, каде што достигна едно од престижните места, односно второто. Второ место, да. Тоа беше во октомври 2017. Со која песна настапуваше ти таму? Да, со песната Тождови од Магдалена Божтиновска Стојанова и Елизабета Краљевска. Еден поздрав до нив. Таа песна е посветена на една моја трага личност, на мајка ми најдобра другарка. Таа ми беше во буквална смисла како втора мајка, но за жал го загуби животот во поплавите, што беа пред 2 години, мислам дека беа. Да, пред 2 години и таа песна е за неа. Така да и таа ми е посебно драга песна. Така. И сега, со која песна настапуваше во третиот круг на Звездите на град? Во третиот круг пеев од Владо Георгиев и од Тони Цетински. Цетински, да. Така да ќе гледате емисијата на 28 април. Секако, да. Секако. Така. Еве, во моментов одат слики со некои од звездите на Гранд, помеѓу кои Катарина Груич, да. Аца Лукас. Аца Лукас, тука сме. Ова е снимано баш на третиот круг. Тука сме позади бекстејдж, тука јадевме, ова е во шминкерната. Шминкерна. Не знам како се викам правилно. Интересно е што Катерина Груич е многу висока. На вистина, да. Имаме слушано за тоа. 1,83 а со Штиклија 2,02 м. Јас се сеќавам на една анекдота. Велеше дека кога се оние новогодишни снимања и велеше дека кога таа настапува, никој не сака да застане до неа, бидејќи дури тогаш се гледа колку е разликата во висина. Добро, самата сатисфакција расте кога се наоѓаш, веќе напоменавме, во друштво на такви луѓе, на такви звезди. Да. Ти доделуваат ли некои сугестии, може би па и критики зад камерите? Така, во минување едностано. Па да, и такви ситуации постојат, но 90% се браво. Мајстор е свака час, држи се до крај, само паметно избирај песме. Така.
Сите тамо кои се наоѓаат во жирито на Грант си имаат своје заслужено место. Но еве јас, како и ти самиот што рече, што ја издвои Јелена Карлеуша на некој начин, незините коментари не можеме да негираме дека се некако најконтраверс. Меѓутоа, секогаш има позитивни... Да, најконтроверсни се, но... Но се многу реалистични. Например, она што мисли тоа, ке ти каже. Јас таа ме сасах уште првиот пат кога ме виде. Така да сега ме вика таму Карлеушин Хеленик. Така ме вика ти сега. Видиме што ќе биде. Го нема секој тоа задоволство. Да, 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 да. Еве ни откри уште нешто кога сме веќе кај тоа. Иако само што помина третиот круг, како што велиш, твоја цел е да влезеш во полуфиналето. Да, во полуфиналето. Полуфиналето е петиот круг, а шестиот круг е финале. Кога ќе пред да биде здравија Боже, сакам да влезам во полуфинале и во финалето нормално. Тогаш ќе треба да се гласа, ќе бидат информирани сите гледачи што ќе биде, како ќе биде гласањето. Така да ќе ми биде потребна подршка многу. Подршка ќе имаш, тоа сигурна сум во тоа. Во финале, во тие топ 12. Ајде. Сигурно ќе имаш подршка. Барем гледачите на Североистокот те бараат, секогаш кога си гостувал тука се имаат јавувано. Ние како медиум ќе направиме се што е потребно и се надеваме дека те гледаме не само во финале, туку те гледаме на едно од првите три места. Кој знае? Мојата цел е во самото финале да влеземе сега, ако зошто да не и прво, втори, трето. Постојано и тоа го напомена, си остваруваш контакти, дружење со тие луѓе. Се слушате ли после тоа и може би со некои што излегуваат до сега? Да, да, да. Контакти и имам баш еве вчера контактиравме со Армин. Девич. Тој мислам дека освои второ место минатата година или трето беше. Така нешто, второ. Трето ми требаше една матрица, нема проблем, брат само ми дај мејл и ми ја прати еднаш. Така, да ја напомениме и Ивона Јовановиќ, значи нашата кумановка која исто така се надпреваруваше со тебе таму. Како, што мислиш за незиното учество? Дали заедно комуницировте, се договаравте околу некои дете, да соработувавте? На некој начин, да. Се мислам, најдобро, нормално. Да, исто така, еден многу добар вокал. Да, да, страшен вокал. И ја викам, ја на некој начин, бидејќи стварно е прекрасен вокал. Пред да идеме да имаме, така, се видиме на кафе, што ќе биде, како ќе биде, како ќе биде, така. Мора да напоменеме уште нешто, а тоа е дека ти се почна да се појавуваш и на некои од нивните влогови. А, да, да, во две, да, мислам дека се две. Мислам дека и два погледнав и јас. Да, да, тоа па... Како дојдовте на таа идеја? Па, седевме кај Марио, така, пиевме кафе, ајде да снимам, што да снимам? Ајде бе видео, кај нас да видиш Косту видео. Ајде, викам, нема никаков проблем. И на таква идеја се договориме што како, ајде, ќе снимаме. Скрос опуштено. Така, например, сега, како вие и јас, и на пред камера ќе седнеме, ќе снимаме. Скрос опуштено. Мислам дека еве со ова твое гостување успеавме на гледачите да им го доближиме самото твое учество во Звездите на Грант. Тие тоа го гледаат само преку малите екрани, но сега еве има можност да слушнаат некои детали. Што друго можам да ти кажам освен да ти посакам многу среќа, да ти кажам дека сите ние ќе бидеме
твоја подршка и дека се надеваме дека ќе се видиме после финалето во кое што ти ќе бидеш влезен сигурно. Благодарам многу. Подршката ми е многу потребна сега, баш сега во овој момент и се надевам да влезам по финале. Така да ќе се видиме после финале. После финале, сигурно. Ти благодарам за денешното гостување, се надеваме, како што рековме, дека пак ќе се видиме и ќе зборуваме на многу убави теми и ти посакувам навистина од срце среќа. Ти благодарам многу. Почитувани гледачи, се надевам дека уживавте во денешното издание на Нов ден. Вашето малку за некого ќе значи многу. Бидете му и вие подршка на Мартинијан Кириловски. Јас, Следна средба, ви закажувам утре со почеток во 10 часот. До тогаш, имајте убав ден, пријатно расположение и останете со нашата програма. Срце, но болката нема крај, немам сили да издржам повеќе, знај. На сликата гледам, луѓе насмејани пред мене гледам, очи расплакани, што е тоа што нас не раздели? Ја знам, секогаш љубам до крајот, ја знам, ќе останам сам. Гледам, луѓе насмејани пред мене гледам, очи расплакани, што е тоа што нас не раздели? Ја знам, секогаш љубам до крајот, ја знам, ќе останам сам во рајот, ја знам, искрено кој те љуби, но сепак Господ вака ми суди, ја знам, срце во моје што сепак.